Еве сме повторно назад во студиото на Македонија денес. Ја продолжуваме нашата емисија, сите оние теми кои што ќе бидат дел од ова наше издание. А во секој случај, со оглед на тоа во каков период од годината се ногаме, поврзани се темите со овие новогодишни празници, со викендот кој што следува кога се празнуваат Бадник и Божик. И кај нас нормално дека постојат убави начини, церемонии, со различни нешта ги прославуваме овие дел од нашите најголеми празници, а во продолжение ќе зборуваме токму за еден таков убав момент и настан кој што е веќе долга традиција тука кај нас. Станува збор за традиционалниот Божикен концерт насловен Божик слава, кој што секој Божик го одржува женскиот хор Света Злата Мегленска. Сите љубители на музиката, сите оние кои што сакаат на убав начин да го поминат и овој ден или оваа вечер, можат да уживаат во програмата која што редовно хорот ја подготвува за љубителите на музиката. Во секој случај и хор кој што има долга традиција, исто и таков настан, па затоа ќе ми биде драго на овие теми да говориме во продолжение со моите двајца следни соговорници. Со нас во студиото им посакувам добре дојде на Летка Димовска-Полизова, која што е диригент и основач на хорот Света Злата Мегленска, и Иван Еминовик, исто така диригент при Македонската опера и балет, а и воедно асистент кога станува збор работата и предводењето на хорот Света Злата Мегленска. Добро утро, добре ни дојдовте во студиото. Добре најдовме. Благодарам. И срекна нова година. Да. Субаво да ја почнеме и субаво да ја завршиме. Ви благодарам многу, да, јас тоа вас ви го посакувам, успешна работа, како и досега. Заради тоа што кажав во најавата, една убава, голема традиција, пред многу години го основате овој хор, со своји визии, со своји замисли, и еве до ден денеска успевате успешно да функционирате. Пајде сега малку накратко за таа приказна насловена хор, женски хор Света Злата Мегленска. Поточно 12-та година е, од првото започнување на овај традиционален овај концерт. Се одржа по повод 10 годишнината од основањето на хорот Света Злата Мегленска во соборниот храм. Го благослови господин Стефан, и во континуитет 12 години го поддржува Министерството за култура, за кое што еве изразувам една голема благодарност, затоа што ако во случај не застане една институција зад вас за да ве поддржи, тогаш не можете ништо да направите, нешто кое ќе биде за општо добро и за оние кои што се главните изведувачи и за оние кои што се како публика и љубеници фактички, да, на во музиката што, и во хорската уметност. Да. Тоа е, да, како некој непишано правило дека за време на празниците музичарите секогаш работат, меѓутоа претпоставувам ова не се доживува буквално како работна обврска, сепак и за вас е едно уживање, да, како конкретно овој концерт вие го доживувате и самите подготовки за него? Божик е еден од нашите па најголеми празници. Мислам дека во текот на целата година живееме некако за ова манифестација, затоа што не само што предизвика голем интерес кај публиката, него едноставно ние уживаме на самиот концерт. Се бираат композиции кои што се наменски, значи, за овој празник, тоа се претежно треба да бидат божикни, да се слави, значи, рождеството Христово, меѓутоа исклучиво е и православната музика застапена, затоа што се едноставно концертот е во чест на Божик и точно на првиот ден на Божик, 7 јануари. Да, програмата мора да, да биде усогласена, да, со ова што се празнува всушност. Во секој случај одзема многу внимание и многу труд, да не кажам она што е организацијскиот дел. Треба да се осмисли не само програмски, него треба да се осмисли и сето она како треба да изгледа тој концерт, каде треба да биде, со кои гости, која програма, па усогласување на програма со другите хорови, па мислам едноставно и да биде секогаш нешто ново, секогаш нешто интересно кое што ќе го привлече публиката. Вниманието, апсолутно. Ќе понуди уживање. Тука сум, да, и многу
не само благодарна, него и сум срекна што од година во година се добива поголем и поголем публицитет на популярност овие концерти во дадени моменти кога и на улица еве на пример некој кој што го следат редовно тој концерт вика ама со душа чекаме да дојде за да едноставно бидеме присутни. Значи имам веќе верна публика која што од самото постоење од формирањето на овој концерт па до ден денес ги следат и на некој начин ја прават таа разлика и затоа тоа е обврзувачки за мене кога ти кажува таа година, таа песна или тој состав или нешто ќе кажат. Секогаш нешто останува запаметено и остава да еден убав и посилен впечаток. Добро, еве сега имате и некој кој што ви помага во вашата работа и покрај тоа што долги години сте предводник на хорот, претпоставувам е не само олеснување, туку и убаво и задоволство да се работи со помладите, а искусни сепак колеги. Како Иван стана дел од целата оваа приказна, женски хор, Цвета Злата Меглевска, женски хор, да, кој што си постои веќе долго време, си има свој, ете така да се изразам, имидж, постои веќе одреден начин на кој што функционира, создадена слика за себе, одредено ниво така, и така натаму, во кој што вие сега треба да се вклопите, па може би да додадете нешто ново. Да. Почна со работката со Злата Меглевска на покана на Летка пред околу две години, две и нешто години, за еден концерт по повод Санта Луција за шведската амбасада. Јас таму работам и како корепетитор исто така. Значи, помагам при пробите за спремање на хорот, исто и работам и како корепетитор. Така да, супер е да се работи со девојките, има убава атмосфера за работа, и мислам дека така и ќе продолжи. Сега за сега е одлично. Да, секој состав си се разликува од себе. Јас кажа во најавата дека работиш во македонската опера и балет, да. Така што таму е сосема поинаква атмосфера, сосема работа, поинаков изведувачки апарат. Зошто ти ете баш предизвик да работиш со еден состав каде што членуваат пред се единствено девојки, нели хор, ова е сепак аматерски хор, меѓутоа на едно навистина високо ниво, особено ако погледнеме наназад низ нашата историја и нели ги забележиме успесите кои што досега ги постигнале. Па баш заради тоа, заради тие успеси кои што ги имаат постигнато Злата Меглевска и Летка пред се, предизвик е да се работи со овој хор, предизвик е да се внесе нешто ново, да почне од да се надградува тоа што веќе го имаат поставено. Па се надевам на исто такви успеси во иднина. Да, што не е лесна задача во секој случај. Не е лесна задача, да. Баш не напротив. Не почнувате од нула, напротив. Да, почнувате напротив, од едно... почнуваме од едно високо ниво. Да, кој што го имаат постигнато хорот Света Злата Меглевска. Да не забораваме дека се 16-ти хор во светот. Така да, тоа е веќе... Еден од најголемите успеси да, на хорот, но и успех за ниво. Успех за Македонија. Да, тоа беше Олимпијада, така ова да. Што Иван веќе го начина како тема. Вредно е да го споменеме во оваа прилика, заради тоа што вакви успеси, посебно на полето на музиката или конкретно на полето хорска уметност и изведба, не се случуваат често, напротив. Како дојде пред се вашата идеја, не е мала таа задача и предизвик, да се отиде на едно вакво големо надпреварување, со голем број на учесници, со жири од целиот свет кој што треба да ја оценува вашата работа, а вие да имате една сигурност и храброст дека таму ќе се представите на едно високо ниво. Без разлика дали добиете наградата, нормално однапред тоа не може да го знаете. Да, знаете што, многу е битно кога почнуваш да работиш нешто или нешто формираш, да имаш една определена цел. Да. Во секој случај, јас го имав и предходното искуство со разни форми на хорови, значи имам работено и со возрастни мешан хор, со младински мешан хор, каде што е и многу е рискантно и ризично, мислам, затоа што не доформени гласови, поготово кај да, кај машките, поготово во таа возраст, нели, и така натаму. Потоа со детски хор и со професионалци и со аматери. Така да со хорот Света Злата Меглевска, веќе имајќи го тоа искуство, што недостасува во хорското пење, поготово на наше, мислам, во Македонија, кажав дека овој хор мора да биде концерт на некој начин и кој што едноставно ќе
пробива, ќе ги пробива границите на она што е на аматеризмот. И мислам дека успеав со оглед на тоа дека ја имав и таа среќа да во хорот имав и добри гласови, значи многу е битно изборот на гласовите, со односот на гласовите, програмата, изборот на програмата, така да уште на почетокот од 96-та година, 97-та веќе се закитивме со една гран при во Велика Британија, тоа беше покровителство на кралицата Елизабета, нели, така? И тоа на некој начин уште повеќе ги ме мотивираше и мене, меѓутоа и членовите на хорот. Почнавме сериозно да работиме, што значи редовни проби по две проби обавезно во неделата ги имаме. И тоа она, мислам, проби, прави проби, да не кажам, без тоа разговори и така натаму. Во секој случај пробата мора да биде голем дел од времето да се искористи наменски за она што сме дојдени. Појдовме многу сериозно на програмата и едноставно од фестивал на фестивал, значи од тука искуство. Да, почнавме да ги на секој фестивал се враќавме со најмала награда, да кажеме, втора. И тоа уште повеќе не мотивираше и кажувавме не на другиот, мораме да ги поставиме оние највисоките, да кажам, граници, да бидат тоа со први, почнавме со Гранд При и тоа фактички не донесе и на Олимписките игри, хорски игри, нели, се појавивме во град, затоа што и према критериумите на хорските олимпијади мораш да бидеш негде прв за да можеш да се квалификуваш. Да, да, значи имавме ние негде околу 10 години она што значи квалификации на некој начин не следеа и така натаму. И 2011 град не беше она најголемиот успех што беше под нели во организација на Музика Мунди Интер, што е организаторот на на хорската олимписка олимпијада. Таму се закитивме со две злата и едно сребро и го добивме тој сертификат за директно учество на во Рига, каде освоивме исто две златни и едно сребро. И после тоа беше 2016 година Москва, каде што се закитивме со три злата и шампионската титула во нашата категорија, значи шампион, светски шампионска титула. Да, за секоја почет, заради тоа што, како рековме, едно може би од најголемите успеси или достигнувања. Нека не ми замерат моите колеги, морам тоа да го кажам, ради девојките, не ради себе. Значи, тоа е најголемото достигнување и постигнување воопшто во хорската музика во Република Македонија. До сега нема, мислам, хор може би немале услови и така натаму, не зборувам се за квалитет, меѓутоа зборувам за дека јас може би го искористив она право или го осмислив за хорот да го донесам на еден таков фестивал, на една таква олимпијада и ете да се закитиме, токму да се закитиме со таа шампионска титула. Да, вие ги споменавте членовите и девојките, ги поздравуваме во оваа прилика. Абсолютно. Заради тоа што нормално заедно сте делот. Без нив ништо не може. Ни еден диригент да направи. Викаме дека многу е битен диригентот кој што го води, меѓутоа ако нема материјал кој ќе го работи, јас морам да се повикам на една секогаш почитуваниот Трајко Прокопиев, композитор и диригент на времето. Затоа што на некој начин тој првиот беше он иницијатор да јас почнам да работам со хорови, затоа што случајно ми беше во жири комисија на еден фестивал републички во Кавадарци, кога јас работе со младенски хор Мешан, и рече ти мораш да бидеш моја замена во Кочорацин во Скопје, така ме повлекоа мене во Скопје, направив младенски хор, и тој викаше, сега значи ти имаш тесто, измеси го,
така и зборувам сега. Значи, ако еден диригент го нема материјалот пред себе, не може ништо да постигне. Меѓутоа, па тука е она големината на, за да ги избери, да го направи тој соодност, да избери програмата и тогаш веќе е она комплетно, цело. Гледаме и слушаме дел од вашата работа. Се надевам ќе уживаат нашите гледачи во текот на разговорот. Иван, би сакала да го слушнеме твоето мислење генерално за оно што се нарекува хорска музика и изведување тука кај нас во Македонија. Не може да се рече дека немаме никаква традиција на ова поле, напротив, сепак и во минатото постоеле луѓе и големи музичари и диригенти кои што посветувале внимание и енергија во оваа област. Можеби не можеме да се споредиме со дел други земји каде што сето тоа е поинтензивно, но сепак постои кај нас. Каква е според тебе сликата некогаш и сега? Можеме ли во моментов да се пофалиме со една добра хорска сцена? Апсолутно можеме да се пофалиме сега во момент со една добра хорска сцена, со едни добри музичари и добри, доста добри диригенти кои што ги водат тие хорови. Без разлика дали се аматерски или професионални, мислам дека во Македонија во моментов има доста добри хорови кои што може да придонесат за културата во оваа држава и да ги повлечат сите оние млади личности и луѓе да слушаат хорска музика, да се образуваат малце повеќе и малце повеќе да посветат внимание према хорската музика. Да ја сакаат музиката, да се создаде таа навика, но тогаш кога има убави концерти и настани, предпоставувам најмногу ја враќаат публиката да дојде назад и да сака одново да ужива. Тука дали може да направиме и мала споредба околу на што се нарекува професионален хор или состав и она што се нарекува аматерски хор, да расчистиме пред се за нашите гледачи генерално која е разликата, дека на едните тоа има професија и тоа сето го работат секојдневно, тоа е нивната основна работна обврска, додека другите тоа го прават со многу голема љубов и единствено заради тоа. Меѓутоа, не значи дека резултатот понекогаш драстично се разликува. Да, напротив. Апсолутно, баш напротив. Знае и аматерскиот хор да донесе едно друго ниво на изведба. Различно е да се работи со аматерски и со професионален хор. Пристапот е пред се различен на диригентот. Бидејќи кон аматерите треба да се има малце по, како да кажам, по-флексибилен и по-мек метод, трпение, да. Со професионалците е различна се работа. Мислам, таму си се знае кој е и што е и само треба да се направи изведба. Додека со аматерите е малце по-специфично. Меѓутоа, како што вие рековте, на крај резултатот не мора да значи дека е драстично различно. Да, како низ годините се развиваше Злата Мегленска во смисла пред се самиот интерес и самото членство? Има ли до ден денеска доволно интерес, еве кај девојките, кај младите девојки, да се занимаваат со еден ваков тип на работа? Сепак за нив е ова хоби, одредена љубов, надградување на таа љубов. Има ли желба, има ли трпение и до ден денеска? Да, мислам дека заслуга има првиот од почеток, од првиот состав, значи тука имав доста гласови кои што денес се и светски познати, Ана Дурловски, Милена Арсовска, потоа ги имав Андријана Јаневска, без разлика, мислам и тај како глас што е поп, да, па Николина Јаневска, па Катерина Стојановска и да не ги набројувам, да некоја заборавам, па да Ирена Крстаска и така натаму. Значи, оние кои што едноставно ми биле и столбовите на хорот, може би и нивна е заслугата што секој еден аматер сака да пее во таков хор. Значи, многу е битно што уште на почетокот јас дадов некои резултати. Така да беше привилегија дури да се биде член. Стравував јас дека ако објавам јавен оглас за прием на хористи, дека многу ќе се јават. А ми е лимитиран и возраста ми е лимитирана, а и бројот. Значи, за да биде покретен еден ансамбл, мора да број помалку членови.
ради ситуација што е, мислам, она каква што ја имаме, ние немаме можности да имаме хор од 30-40, па и повеќе членови како што ги има на овие фестивали и така натаму, каде што сме во иста конкуренција, меѓутоа, значи, во секој случај, не и секојаш од квантитетот произлегува квалитет. Значи, благодарение на, да не кажам, на изборот на добри пејачи, а тука и морам да им се заблагодарам на нивните професори по соло пење, нивните професори, ментори, да, кои што едноставно имало ситуација кои што и самите тие ми ги нуделе, мислам, за да ете тоа му биде сценско слободување кроз нивните, нели, додека се на факултет и така натаму. Разликата од почетокот до сега има малку разлика со тоа што може би порано која се патуваше, например, имаше може би и доволно средства да се излези така натаму, меѓутоа сега во последно време кога една проба, например, да еден пејач да ти дојде на проба, троши по 20, по 200-300 денари, значи да дојде, а тоа не го добива. Тука е, мислам, волонтеризмот тука и губи најмногу. Можеш да ги имаш најдобрите пејачи, меѓутоа кога ќе го условиш ти со 2-3 проби, па и пред концерти и повеќе, а го излагаш и на трошкови, мислам, тука е она интересот, не за пењето, колку што е материјалниот дел, мислам, во прашање. Во секој случај. Бидејќи сме сосема на крај со нашето време предвидено за разговор, сакаме ве за крај од вас лично една покана за сите оние кои што не следат. Да напоменеме, присуството е бесплатно така на концертот. Важна информација сепак за сите тие кои што не следат, а може би ќе сакаат да дојдат и да уживаат. Уште еднаш само подсетување, кога и каде ќе се случи концертот? Значи, концертот ќе биде на 7-ми, прв ден Божик. Да. Во 19:30 во градската православна црква Пресвета Богородица, на концертот покрај хорот Света Злата Мегленска ќе ни бидат гости, имаме, значи, гости од Албанија, Скадар и Проарс Скопје. Така да му е дадено повеќе, молам. И солистките. И солистките, да. Билјана Стафансон и Лилјана Јовановиќ, Шведска и Србија. Така да, овој, во секој случај со самите имиња и учесниците веќе го интернационализиравме, нели, и овој концерт. Да. Ке ми биде драго да дојде публиката, затоа што во секој случај она што му се нуди, тоа е квалитетно. Да, искрено и јас се надевам дека ќе биде така, ќе ви посакам и ова година да ви биде уште поуспешно од минатите, еве со здружени сили овој пат, да имате убав концерт во кој што ќе уживате и вие сите оние кои што ќе присуствуваат. Искрено од срце тоа ви го посакувам, ви благодарам за гостувањето. Благодарам многу на поканата. Ете, со нов начин го закружуваме и овој разговор, уште еднаш посетување можете и вие да бидете дел од овој концерт и ова уживање токму за Божик. Традиционално Божик слава хорот Света Злата Мегленска можете да го слушнете тука кај нас во Скопје во црквата Пресвета Богородица. Продолжуваме понатаму по кратката пауза и најновите вести ќе се вратиме назад во студиото со последната денешна тема.